банкноти, судски рочишта, обвинителски истраги, полициски униформи, табли. Ова се само дел од областите каде е веќе договорена двојазичноста меѓу ДУИ и СДСМ, а ги открива портпаролот на партијата на Ахмети Бујар Османи во настап на Алса Тем телевизија. Од СДСМ засега не откриваат што точно содржи законот, само повторуваат дека е во рамките на уставот. Затоа пак од ДУИ не кријат детали од законот кој го прави албанскиот, како што велат, службен на републичко ниво. Според Османи, најверојатно ќе се носи по составување на владата со предзнак евроинтеграции. Зјуртаре еден на банкнота? Сипас нени тет кти лиджи, еде банкнотат, еде монедате фактуара, до тјен еден на джун шипе. Си до отпрдорет на джурсор, на прокурори, полици, органите тјера, администратес? Институционет е пуштетит чендрор дhe локал, Gjuha Shqip, gjithashtu është gjuha Shqipe është zyrtare, ose gjuha e komunitetit që është 20%. Në prokurori, në gjykatën e gjitha niveleve, përmend një cilin do institucion të avokati i popullit, në qeveri, në parlament, gjdo institucion. Seansat gjytësore, ti keni para parë? Seansat gjytësore, nëse një prej paleve është shqiptar, qoftë pala, qoftë avokati, qoftë gjykatësi, nëse një prej cili do për që është prezent në seansë gjithësore është shqiptar, i gjithë procesi duhet tjetë në dy gjuhë, edhe dokumentacionet dhe aktet që do dalin nga i proces duhet tjenë në dy gjuhë. Polici? Edhe në polici, edhe në uniformat e policisë, në qytetin e Shkupit dhe në komunat ku shqiptarët janë 20%, uniformat e policisë do jenë në dy gjuhë. Edhe uniformat e shëndetësisë edhe gjitha uniformat tjera. Османи вели дека законот е историски за албанците во земјава, бидејќи се заокружува точката за јазикот од Охридскиот рамковен договор. Неговата примена ќе ја контролира инспекторат, открива Османи, а предвидени се казни за негова неупотреба. 1000-5000 евро пр институционин, 30% е кај влере пр персонин физик та ати институциони, те гјитха јан дефинуар, те гјитха компетенцата ати инспекторати. Лидерот на СДСМ Зоран Заев вчера од Сарајево толкува дека Уставот ја дава можноста албанскиот да биде службен јазик во Македонија. И аман 5, и сарешни член 7 од нашот Устава, став други, каже да други службени јазик у Македонија е албански јазик, определено са овом членом од Устава. Така да Македонија има први официални службени јазик, тоа е македонски јазик и негово кирилично писмо, тоа е единствени јазик и за меѓународна употреба, а составом 2 е дефинирано за постојечен устава из 2002, да е други службени јазик, албански јазик. Тоа да е одлична ширина, да можемо да дефинирамо употреба албанског јазика и јазика свих других мањина согласно закон. Не е нам потребна промена устава. И ми смо тоа договорени. И СДСМ и ДУИ потврдуваат дека прашањето од платформата на албанските партии се апсолвирани. Останува двете партии да се договорат околу распределба на ресорите.